Значи, несумнено е дека закон за млади постои. Кажавте дека сте направиле испоредби со другите земји, што би требало да има законот. Може ли нешто конкретно од тој закон кој што вие го иницирате да нели го имаме, да се донесе, нешто конкретно? Нашиот предлог, конкретно по законот е во еден сегмент да се дефинира како кои се младите во Република Македонија, како тие може да се организираат. Односно, кои ќе бидат правата и обврските на младите и на институциите да се организираат во образовниот систем. Бидејќи во Македонија нема правна рамка како треба да делуваат младинските организации и како треба да делуваат студентските организации. Вие видовте во истражувањето дека најголем процент од студентите